Регистрирани се многу неправилности кои се пријавени пред домашните и меѓународните институции, а се подготвени и соодветни жалби за ДИК. При тоа ги споменуваме следните неправилности. Синоќа во вечерните часови, лица кои се представени како од единицата Алфе, но без полициски обележија, на двајца активисти на коалицијата Алијанса со БЕСА им ги одземале личните карти, а при пријавување на случајот во полиција, на нив им е направен неколку часовен притисок за да ја сменат изјавата.